Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес го оствари средба со амбасадорот на Европската унија во Република Македонија Самуел Жбогар, на средбата на која присуствуваше Никола Тодоров, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Како што е наведено во соопштението од партијата, станало збор за актуелните предизвици, моменталната политичка состојба и европските интеграции на Република Македонија. Груевски посочил дека членството во Европската унија представува стратешки интерес за државата, како исполнувањето на високите критериуми потребни за напредок на интеграцијските процеси. Тој истакнал дека државата премногу долго е надвор од европските процеси и е потребно заложба за валоризирање на досегашните реформи, напори и достигнувања кои се направени на планот на интеграциите. Груевски посочил и дека ВМРО-ДПМНЕ ќе има проактивна улога во интеграцијскиот процес, дека ќе ги поддржува на тамошните реформи кои се важни за членството во Европската унија, но и ќе внимава над плашат на реформите СДСМ да не се обиде да протне решенија кои не се добри за државата и граѓаните, од кој било аспект. ВМРО-ДПМНЕ посочи и на растечката тенденција за целосна партизација на медиумскиот сектор, подоаѓањето на власта на СДСМ преку политичко-судски прогони и заплашувања, притисоци преку специјалното јавно обвинителство и други форми на втерување страв и цензура или автоцензура на собствениците на медиумите, уредниците и новинарите, се навидува во соопштинието од ВМРО-ДПМНЕ.